Даниел Јошески, Димче Христоски, Рубин Петрески, Васил Тодоровски и Александар Илиески, или дел од групата Ла Фамилија, синоќа заминаа за Романија и се едни од 40-тината прилепчани кои денес на стадионот во Букурешт ќе навиваат за Македонија. Членови се на навивачката група Мајмуни од деца. Велат дека конечно им се остварил сонот да ја видат Македонија на Европско. Досега скоро и да немаат пропуштено натпревар на кој што играла Македонија. Ова се историски моменти за историско навивање. Какво е чувството? Еве, рековте дека сте биле на голем број на натпревари сте навивале. Сега како е? Сега чувството, па не знам, не се опишува. Еве, последниве денови не ни сме спијани, само тука. За Македонија сегде сме биле, ви кажуваме, еве. Долг сон за нас лично како генерација, како навивачи, значи го дочекавме и овој момент да појдеме да ја бодриме Македонија на едно големо натпреварување. Очекувањата се преголеми, со среќа му држиме, затоа и одиме сегде и секаде само за Македонија. Да испишеме една историја, денеска да почнеме да испишуваме една историја, да продолжиме вака сега, да дај Господ и на светско. Ова ни е сон од детство. Ова не се опишува. Одиме како Македонци и одиме да ги гледаме дечките да ужива во фудбал. Ние лично сме група која организирано одиме на сите гостувања и на сите утакмици на што ги игра македонска репрезентација во Македонија, пријателски, меѓу секакви утакмици. Убедени се дека ќе обезбедиме пласмани во следните фази на првенството. Значи имаме лесна група, може да се помине групата со една победа, со еден нерешен, се е можно. Значи ние играме добар фудбал, нема од кого да се плашиме. Тие нека се плашат. Тие не знаат нас. Ние сега одиме да ги изненадиме сите. Најбитна е првата утакмица и најтешка, оти прв пат настапуваме на Европско првенство и затоа со Господ напре, ако изваиме или нерешено или победа, сигурно ќе одиме втор круг. Ќе останат во Романија за двата натпревари, и за Австрија и за Украина, но се надеваат дека ќе заминат и за Холандија, доколку се дозволи таму слободен влез за македонски граѓани, кој сега е забранет поради пандемијата. Останувате до кога во Романија? Остануваме во Романија двете утакмици сега, со Австрија и со Украина. За Холандија, за сега има забрана со короната, да видиме, ако пушта, ако дозвола, одиме и Амстердам. Велат секогаш и секаде за Македонија. И кога ниедна навивачка група не веруваше во овие дечки, ние застанувавме стално зад нив. И секогаш ќе застанеме. Македонија, Македонија, Македонија. Одиме напред, момци! Финале! Се гледаме, дечки.